Јас сум инженер. За инженерите најбитни се бројките. Бројките нас ни значат се и ни откриваат многу работи. Фактот дека библиотеката е основана во март 1945 година, тоа значи 5 месеци од ослободувањето на градот Битола, односно 5 месеци од ослободувањето на Македонија, во период кога сѐ уште на дел на територијата се водат борби, тогашните власти одлучиле во првата современа македонска држава дека во првите работи што треба да се направат по независноста е да се основаат библиотека. Дури Националната библиотека во Скопје е и во еден од заклучоците на АСНОМ, значи кога сѐ уште не е државата основана, тие, кога не е ослободена, тие одлучиле дека треба да се основа библиотека. Што тоа зборува? Ако 5 години, после 4 години, во првите 5 месеци, после 4 години крвава борба за ослободување, одлучите дека ви треба една од првите работи библиотека, тоа значи библиотеката е столб на државата. Без библиотека нема зачувување на јазикот, нема зачувување на знаењето и таа е столб на државата. Рамо до рамо со државните институции. И втората работа, кога се основа универзитетот во 1979 година, библиотеката е преименувана од матична, станала матична и универзитетска, уште една работа. Без библиотека не може универзитет. Значи, поголемо значење за една институција не може да биде. Нема држава и нема универзитет без библиотека.